Колку корпи сте добиле во животот? Ако се повеќе од 3, кренете рака. Стефане, што ти еме баскетбол? Леле, и ти таско повеќе од 3? Зашто не? Мислам, машко ако не приде и ако не добие корпа, мислам дека нема што да изгуби на крајот од денот. Види, како машко мора го прифатиш фактот дека кад тад ќе добиеш корпа. А ако сакаш да имаш девојка, ако си упорен, значи можеби ќе ја добиеш и после корпата, меѓутоа се 3 корпи, се рачуна. И да ја добиеш корпата и после тоа кога ја добиеш, незе корпата си остана. Аха, ти значи поише од. Чекај, со дечко во некрена рака, брат, ти што се проблемот кажа ти стварно. Да. Нешто не има проблем тука некој. Нешто не ми е нешто. Благодарам колега. Извинете. Да, поле дечко, ајде објасни се молим те. Кажи. Напиши книга, брат, како да не добиеш корпа, нешто не знам. Како да не добиеш корпа? Нешто, направи бизнес, не само да се сликаш. Напиши книга или раскопчаја кошулата и да има гледаност емисија. Што да ти кажам? Само се сликаат, напиши книга, брат.